Она што се случува денеска, уште од раните утрински часови во Сирија, покажува колку е кревка безбедносната ситуација во светот и колку, за жал, темите од типот на мир и безбедност повторно стануваат главни теми. Не е толку веќе економската соработка, дури ни трговските војни кои што се појавија. И тоа ни покажува и нам како мала држава колку ни е важно да бидеме дел од системи за колективна безбедност. Притисокот врз границата постои. Не е тако видлив како 2015, но фактот дека пред некое време имавме околу стотина мигранти кои нелегално се обидуваа да ја поминат границата и за среќа беа фатени, покажува дека Македонија и регионот практично треба да се навикне дека ова ќе трае и дека мора да имаме систем кој што ќе биде постојано, а не по потреба активен.